Јас се занимавам со пчелите. Тоа ми е хоби, пчеларствово. Од дете, од мојата осма година. Татко ми имаше доста пчели, ги држевме горе во планината. И многу пати кога требаше нешто да му се помага, ќе ме земеше со него и ме носеше, заедно одевме. И така, тој ми ја влее таа љубов за пчеларството. И кога ќе дојдам после секојдневиево што го работам по цел ден на работа, животов темпово, кога ќе дојдам кај нив ми даваат мир. Како некои што земаат средства за смирување, мене тие ми се смирување. Медот го произведувам. Почнувам нешто со матичниот млеч. Правам медовача од медов, ракија, правам прополис, апчиња, ситни топчиња и тие секој ден ги голтаме. Јас и моиве деца, за имунитет. Тоа е врв. Планирам да направам апи комори, воздухов на пчелите, го дишиш преку, има едни апарачиња. Ако шо оди све со овие пестициди и новитети некои ни изумираат. И затоа јас сакам да ги задржам, да ги има за светот, да живеат пчеливе. Ако живеат тие, ќе живееме и ние луѓето. Ако ги нема нив, за 4 години ќе не нема и нас.